Здружението Правдина, значи, денеска 9 декември, со овој марш го обележува Светскиот ден за спречување на корупцијата. Значи, со поддршка на учениците од училиштата во општина Струмица и поддршка од градоначалникот Зоран Заев, значи, Здружението Правдина ќе прошета низ улиците на Струмица. И со тоа се надеваме дека ќе ја постигнеме целта да го подигнеме свеста на населението за намалување на корупцијата и перцепцијата за пријавување на истата на корупцијата. Така. Претходно, еве, имавте и предавања низ училиштата, значи, како учениците ја прифатија оваа тематика? Знаат ли тоа што е корупција, каде треба да ја пријават истата? Па, се надевам дека се запознаени, значи, но сепак сѐ уште треба да се информираат и учениците, и наставниците, и јавноста. Со тоа Здружението Правдина предвидува во наредната година повеќе предавања, значи, повеќе трибини, организирање флаери за исто, значи, за подигање на свеста на учениците, на јавноста. Исто така, Правдина имаше и мониторинг врз работата на локалната самоуправа. Дали е транспарентна во однос на корупцијата? Па, најтранспарентна засега.